Добро вечер. Официјалната кампања за локалните избори, чиј прв круг е закажан за 17 октомври, почнува утре. Во изборниот надпревар, според статистиката на Државната изборна комисија, влегуваат близу 11.000 кандидати за градоначалници и советници во 80 општини во земјава и во градот Скопје. Дел од политичките аналитичари во земјава велат дека очекуваат помалку локални, а повеќе национални теми со фокус на однос со Бугарија, трагедијата во Тетово и ковид-пандемијата да преовладуваат во кампањата. Некои партии инсистираат на глобалните теми затоа што можеме некогаш и не достига текст и креативност за локалните теми. Повеќе гледаме напад на кредибилитет на противникот, колку што гледаме креативни нели политики или креативни предлози за како да се надминат на проблемите на граѓаните, а на одно ниво верувам дека се уште по некреативни, зборувам се за политичките партии. Сигурно тука ќе има исклучоци кај кандидати кои сами ќе го превземат товарот на свои плеќа и верувам дека тие ќе бидат по-успешни. Дел од кампањата ќе биде и критика на она што се случуваше во изминатите 4 години во општините, во однос на очекувањата и она што е сработено, но не е сработено страна на градоначалниците, како и овие, би рекол, најзначајни национални теми. Пред се тука можеме да го напоменеме, нели, да ги напоменеме случувањата со пандемијата, со ковид, и се разбира она што се случи во Тетово, кога се запали ковид болница. Вообичаено, власта треба да биде фокусирана на позитивна кампања, во би да покаже дека нешто направила, додека опозицијата е таа која што ја користи повеќе негативната кампања како една критика на власта. Пописот во Македонија навлегува во завршна фаза на 4 дена од завршувањето на статистичката операција. Директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски вели дека очекува пописот успешно да заврши. Според него има и голема заинтересираност кај граѓаните за попишување во пунктовите низ општините. Граѓаните кои по било која причина, каде што поминал попишувачот, а не биле попишани, има можност да се попишат и се изведени точно 1500 граѓани во текот на вчерашниот ден. Во 25-6, ако не се лажам, пописни рони, каде што тоа беше овозможено, бидејќи во другите рони имаше потреба. Кажа премалку, веќе на сам крај попишувањето и немаме потреба од ваква можност. Во рамките на очекуваниот број, па дури и малку повеќе од оно што го очекувавме, бидејќи некои луѓе од страдање останат непопишани таму каде што ќе дојде попишувачот. Денојеве, еве, дошле и да се заврши својата обврска. Некако дека еве, ги правиме сите и организацијски напори да секаде покриеме како што треба и да на 30 прогласиме дека сме имали успешен попис. Министерството за здравство информира дека согласно податоците од Институтот за јавно здравје во последните 24 часа направени се 3425 тестирања, регистрирани се 336 нови случаи на COVID-19, од кои само од Скопје се 169. Потоа следуваат Велес, Струмица и Куманово како градови со поголем број позитивни. Регистрирани се 222 оздравени пациента, а во текот на изминатите 24 часа починале 17 лица. Од нив по 5 лица се од Скопје и од Куманово, 2 лица од Охрид и по едно починато лице во Штип, Ресен, Ратовиш и Валандово. Сите пријавени починати лица се починати во болнички услови, а биле на возраст од 38 до 88 години. Граѓаните постари од 60 години и оние што имаат имунокомпромитирачки болести, 6 месеци по примената втора доза ќе добиваат SMS порака, како подсетување дека може да се вакцинираат по трет пат, појасни министерот Венко Филипче. Сепак, први на ред за трета вакцина може да бидат само здравствените работници, бидејќи пред половина година во Македонија само тие примаа вакцина. Со деталите, Сања Трајковска-Ставров.
Здравствените работници први ќе се вакцинираат со трета бустер Pfizer доза, оти пред 6 месеци само тие имаа можност да се вакцинираат во земјава. Иако официјално вакцинацијата со трета доза започнува утре, граѓаните над 60 години и оние со имунокомпрометирачки болести нема да се боцкаат баш неделава, бидејќи не мина пола година откако започна процесот на вакцинација и за нив. Министерот за здравство Венко Филипче вели дека СМС пораките што граѓаните ќе ги добива од мој термин ќе бидат само подсетник, бидејќи по 6 месеци од втората, со трета доза ќе може да се вакцинираат каде сакаат и без закажан термин. Може да одат било каде, најблиску до местото на живеење. И понатаму ќе функционира пунктот во салата Борис Трајковски, во сите други поликлиники, тука во Скопје и ширум државата. Здравствените работници ќе се организираат во рамките на здравствената организација, а сите други граѓани, односно пациенти кои што имаат болест која што има и дава некаква имунокомпрометирана состојба, исто така со потврда од лекарите може да се јават во пунктовите. На некој начин еден отворен пристап на сите до сите пунктови за да граѓаните се вакцинираат со третата доза. Наредната недела треба да се одлучи и дали трета доза вакцина ќе се препорача и за вработените во така наречената критична инфраструктура, односно за полицајци, војници, новинари, пожарникари, возачи на автобуси, воспитувачки и наставници. Се размислува за уште една категорија на граѓани, а тоа е нешто што уште малку ќе се доистражи оваа недела и искуствата какви се во светот, посебно во Соединените Американски држави, какви се препораките, а тоа е дали освен овие граѓани над 60 години и некои други категории на граѓани, например во критична инфраструктура, таму кај што е зголемен ризикот, освен здравствените работници, ке им биде препорачано да се вакцинираат. Меѓутоа, за тоа ќе известиме следната недела. За трета доза кај нас намената е само Pfizer, а според надлежните тоа е така бидејќи нема ризик како другите две дози биле од друг производител. А освен тоа што оваа компанија е најдалеку во однос на медицинските истражувања за ефикасноста, ја препорачува и Американската агенција за ликови. До сега со две дози имунизирани се повеќе од 714.000 граѓани во земјава, или околу 37% од населението, што е мал процент за да се постигне колективен имунитет од најмалку 70%. Раната диагноза и поддршката на пациентите во време на пандемија се предуслов успешната борба против ракот. Да, ова се главните пораки од 13-тото издание на кампањата Напред Розово, која се одржа денеска во градскиот парк во Скопје. Таму беше Тамара Стојкова. Наместо на преглед, ковид-пандемијата ги задржа потенцијално болните од рак на дојка дома. Дури за 40% опаднал бројот на нови откриени случаи. Невладините апелираат да се вложи напор, короната да не биде пречка да се спроведуваат сите диагностички активности, бидејќи секој еден ден е важен. Ќе треба да им се овозможи на пациентите да имаат непречени и достапни диагностички процедури, да не ги има оние долгите термини, едноставно тој проблем што се појави во време на ковидот да може да биде надминат и секако таблетарната терапија која што веќе се покажа како успешна, со заедно ја дистрибуираме со клиниката за онкологија и Црвен крст, да продолжи меѓутоа да превземат нели одговорности Штип, Битола и Тетово каде што има, да не е само централизирано во Скопје. Во Македонија годишно 800 луѓе заболуваат од рак на дојка, но во просек 300 од нив ја губат битката. Иако најчесто заболуваат жените над 50 години, најмладата пациентка во земјава има само 18 години. Докторите повторуваат дека ракот на дојка најмногу се лечи со рано откривање, а здравиот животен стил ги намалува ризиците од заболување. Раното откривање е нешто што дава најповеќе, дава надеж дека таа болест можеме стварно да донесеме во мали стадиуми и да се полесно елиминира, да не доеме во потешки стадиуми кај што веќе лечењето отежното. Зголемување на физичката активност, намалување на претераната употреба на алкохолот, понатаму водење на една права, здрава исхрана. Здравствените власти подсетија дека е достапна таблетарната терапија, но и десетина други иновативни лекови, а се донесо и мамографи во други градови, за да не мора пациентите постојано да доаѓаат во Скопје на преглед. Поддршка за борците на рак на дојка и оваа година стигна од амбасадата на САД.
This last year and a half has taught us so much about the importance of health and of paying attention to health and paying attention to the health of our community and those around us. But at the same time, it's had a tremendous impact on primary care, on people seeking early diagnosis. And the fact that we've seen a 40% drop in early cancer detection is heartbreaking. Розевите маечки по 13-ти пат продефилираа во Скопскиот градски парк и во уште 15 други градови. Едни во име на собствената борба, други во чест на изгубените блиски. Испратија порака дека само сплотени може да се направат најголемите промени. Ги завршуваме вестите. Имајте пријатна вечер.